Јасна и очигледна е нетрпеливоста помеѓу во коалицијата Вреди. Од една страна Алијанса за Албанците на Таравари, од друга страна политичките субјекти предводени од Меджити, Касами и Ибрахими, и особено нетрпеливоста помеѓу Меджити и Таравари. Бевме сведоци и на средбите на премиерот Мицковски поединечно со господинот Таравари и со останатите политички субјекти во Вреди. Меѓутоа, кој е исходот без конкретни решенија, без конкретни одлуки, па дури и без соопштенија за јавноста после или изјави за јавноста после овие средби? Само она што го знаеме дека на средбата на Мицковски и Таравари се дало време. И сега тука мојот став или моето мислење дека купувањето на време всушност значи дефокус на владата од сите останати проблеми во државата, од сите лоши политики, економските политики, животниот стандард и некако да се даде наменито и на јавноста и на медиумите да бидат фокусирани токму на овој проблем во коалицијата, во владата, а не решавањето на главните економски проблеми.